Резултатите на анкетата реализирана од делегацијата на германското стопанство, а кои беа објавени вчера, покажаа дека ниту еден германски инвеститор во земјава не ја оценил добро работата на владата. Но за вице-премиерот Кочо Ангјушев поважни се другите статистички податоци кои ги содржи анкетата. Како што вели тој, 78% од германските компании повторно би инвестирале тука и дека 45% од компаниите ќе го зголемат нивниот профит во 2019 година. Она што сакам да го споделам со вас е дека 78% од германските инвеститори во нашата држава повторно би инвестирале. Има и бројки, ке дозволите да прочитам, за да не погрешам. 48% од компаниите ќе го зголемат прометот во 2019 година, а само 15% ќе го намалат прометот. 41% ќе го зголемат извозот од нашата држава, а само 7% ќе го намалат. И што исто така важно, 39% од компаниите кои што биле анкетирани ќе го зголемат бројот на вработени во 2019 година, наспроти 10% кои што ќе го намалат. Директорот на делегацијата на германското стопанство Патрик Мартенс повтори дека поголемиот дел од странските инвеститори не се задоволни од работата на владата, па затоа ја повика да го подобри пазарот на трудот. You sometimes are getting marks like satisfying, and that's what. Во текот на истражувањето дојдовме до заклучок дека не можат сите странски инвеститори да бидат задоволни. 50% од нив беа задоволни. Имаше и такви кои беа незадоволни, но треба постојано да работите за да го зголемите процентот на компаниите кои би биле задоволни. Треба заедно да работите на подобрување на пазарот на трудот. Сакам да кажам дека политиките кои ги носи владата се многу важни за долгорочен економски развој на земјата. Инаку, според анкетата која беше презентирана вчера од членовите на македонско-германско стопанство, на голем број германски компании не им се допаѓа економскиот план и работата на владата на Северна Македонија. 46% од нив ја оцениле дури како лоша.